платите на лекторите се многу мали. Иако сега се зголемен и јас можам да зборувам во времето кога јас бев лектор, мојата плата изнесуваше точно 8300 денари, а сега е некои 600 евра. Меѓутоа, морам да ви кажам дека кога живеете во странство, тие пари се апсолутно мали. Ние не покажуваме интерес пред се за функционирање на тие лекторати. Значи, потребно е да покажете интерес, да не може да сидите во удобноста на вашата фотеља и да мислите дека со едно декларативно писмо ќе постигнете нешто. Не, тоа не се прави така. Потребно е малку по она што се нарекува акција, малку повеќе, за да може да ја постигнете вашата цел. И нашата цел не е ние да се фалиме дека македонскиот јазик еве се изучува таму и таму. Нашата цел е македонскиот јазик да биде дел од европското, од светското јазично семејство, кое што се зборува и надвор од границите на Македонија. Не можете да се сведете на тоа дека да не ви интересира дека во некоја друга земја ќе има малку специјалисти по македонски или воопшто нема да има специјалисти по македонски јазик. Тие лектори се всушност представниците на оваа држава, на овој јазик, на оваа култура, на оваа литература. Тие се оние, јас сум бил во ситуација да бидам напаѓен. Јас сум бил во ситуација да се одбранувам туку и да се борам. Така што и тоа затворање на секој лекторат значи уште една загубена битка. А загубените битки една по една ќе доведат до веќе изгубена војна во наводници, нели? Ние не водиме војна, туку ние се браниме во овој момент. И во секоја одбрана ние имаме докази за тоа. Во славистиката веќе е јасно кажано целата вистина за македонскиот јазик. Значи, ние немаме проблем. Некој има со нас проблем. На што светот исто реагира. Вие знаете сите пораки кои што беа добиени во врска со македонскиот јазик од словенскиот јазичен РЛ, ги знаете какви беа, дека беа во одбрана на македонскиот јазик. И тоа ќе кажете од страни на кои што може би најмалку сте се надевале, како што се, например, на словачка. Кога што ќе кажете, зошто би била заинтересирана словачка за Македонија, токму за тоа што науката вели така.